За тоа како водата да се штеди, а реките да не бидат чисти, денеска уче основците во училиштето Гоце Делчев во Штип. Ние научивме дека водата треба да ја штедиме. Треба водата да се чисти и да не ја загадуваме со отпадни работи. Ни треба за пиење водата. Треба да штедиме водата, да не оставаме да тече, да не капе секоја капка, да не ги загадуваме реките. Водата треба да ја користиме, бидејќи рационално. Бидејќи ќе треба многу да плаќаме сметки. Целта на денешната презентација што ја организираше јавното предпријатие ИСР е да се подигне свеста кај младите за благодетите од овој природен ресурс, но кои ќе бидат последиците ако не ја користиме рационално. Презентацијата содржи повеќе факти, корисни совети како да ја заштедиме водата, како да ја чуваме водата, како рационално да ја користиме во домот и во животната средина. Презентацијата се реализира ден под болежувањето на светскиот ден на водите. Денес презентираното на учениците ќе им биде од корист, затоа што грижата за животната средина се учи на часовите според наставната програма. Голема благодарност за јавното предпријатие ИСР, затоа што имаме една убава соработка со нив, а ова е доказ за тоа, бидејќи преку оваа презентација што денес ни ја прикажа и што учениците можеа да ја гледаат, соработуваме на еден начин, бидејќи е во корелација со нашата наставна програма по природни науки и општество, и децата ги учиме, ги едуцираме уште од мали нозе како треба да штедат водата и да стекнуваат корисни навики за штедење на водата и за нејзино рационално користење во животот, да бидат раководени од мотото без вода нема живот. Вакви едукативни презентации од јавното предпријатие ИСР најавуваат дека ќе одржат и во останатите училишта во градот. Целта е младите да се насочат во вистински правец и да научат што представува водата за сиот жив свет на земјата, колку не е потребна за производство на храна, но и за тоа како да ја заштитат од загадувањето со кое се нарушува рамнотежата во биолошкиот свет.